Сиромајот и Свети Илија со магаренцето. Чита Александар Станојков. Си бил еден сиромав чоечец. На рамо си носел дрва од планина и продаал и се ранел. Идејќи му дрве, еднаш го стрел Свети Илија до еден извор. Откоа се поздравиле, седнал сиромајот старец да се починит. Арно, туку после не можел да станит со дрва, чунки биле тешки, и го помолил Свети Илија да појдит кај Бога да му посакат едно магаренце за да си носи дрвца. Му се нажалило на Свети Илија и му се таксал да му сака на Бога едно магаренце. За утрото на тоа време пак тука да се најдат, за абер да му донеси, така беа се созборувале. Отишол Свети Илија кај Бога и го молил да му дајт на сиромајот едно магаре. Господ беше му рекол на Свети Илија да молит сиромајот Бога да му дајт Господ на комшијата две магариња, да после ќе му даел едно нему. На тоа време се нашле Свети Илија и старецот и му кажал како што му кажал Господ. „Бре,“ рекол стариот, „да се молам на Бога да му дајт на комшијата две магариња и после мене едно да ми даел, чунки малку имање имат комшијата, тики уште требало да има. Не море, а Свети Илија, ни мене сакам едно магаре, ни пак на комшијата две. Вака да знаеш, јас дење ноќе молам Бога за на комшијата Господ да му и псои се и тие што имат. Ти не знам што ми кажуваш.“ „Еди, старче, ти со овој ум што го имаш,“ му рекол Свети Илија, „ни магаренце ќе имаш, ни пак раат ќе бидиш. Така ќе си умриш и рај Божи не ќе видиш. Вака ми рече Господ.“